Вечерва публиката ќе има можност да ги видат Денис Јетим во улогата на Ида, Ајше Оскан во улогата на Нерис, Ефе Кишлали како Радамес, Тунджај Куртоглу како Рамфис, Дженгис Саин како Амонасро и нашите солисти Надежда Рубен, Маријан Николовски и Драголјуб Бајич од Србија. Режијата на Дејан Прошев, Зоран Костовски е сценографот, Елена Дончева костимограф. Многу се радувам што вечерашнава Ида ќе биде на вистина на едно завидно ниво со едни прекрасни гости и ќе ги затвориме мајските оперски вечери така како што доликува на нашата куќа. Балетот продолжува со работа. На 13-ти имаме Црвена соба, значи како мала обнова бидејќи представата не одела скоро една година.